По оформувањето и кадровското екипирање, доброволното противпожарно друштво од Кочани почнал со обука на своите членови. Во соработка со професионалната територијална противпожарна единица, пожарникарите доброволци се запознаваат со основите на дејноста што ќе ја извршуваат волонтерски, со цел што подобро да се обучат и да помагаат во необходните интервенции. Вклучени се 50-тина доброволци кои се распоредени во три групи, а првата обука ја имаа во кругот на територијалната противпожарна единица. Најпрво ја се презентирав целите и програмата на здружението, за тоа во кој насоки ќе работиме, со што ќе се занимаваме. Следуваше теоретско представување на тоа што значи пожар, опасности од пожар и гаснење на пожар од командирот, и секако се запознавме со делот, возилата и опремата што ги поседува територијалната противпожарна единица, со кои за почеток ќе се служиме и ние. Ние броиме некаде околу 50 на членови и денеска обуката ја спроведовме во три временски интервали, за да може секој да го одбере интервалот кој најмногу одговара за да присуствува, затоа што следна ваква обука нема да има, значи веќе ќе одеме чекор по чекор на наредни обуки. Веќе следните обуки ќе бидат практични тука, а со тоа како ќе се укажуваат можностите за излегување на терен, така ќе излегуваме и на терен. Најпрво од обуки за шумски пожари, пожари на отворено и пожари во затворени објекти. Покре обуките се работи и на обезбедување потребна техничка опрема и униформи за пожарникарите волонтери. Добиени се најави за донации на возила од Австрија и Словенија. Доброволното противпожарно друштво во Кочани беше оформено пред еден месец по граѓанска иницијатива, а со подршка од локалната самоуправа, која за негово поефикасно действување и работа обезбеди просторија во објектот на територијалната противпожарна единица. Компанијата Amphenol Technology Македонија викендов ќе одбележи 8 годишнината од постоењето како една од најголемите неуспешни во регионот. Вработените и раководниот тим најавија дека по повод 8-миот роденден, а во рамки на обштествената одговорност, обезбедиле донација за најмладите во Кочани. Според директорот Сашко Наков, тоа е придонес за поширок круг граѓани, иако компанијата и досега помагала на јавните институции на локално ниво. За цел на одбележување поефикасно на 8 годишниот јубилеј, одлучивме да донираме средства, односно изградба на детско игралиште во градинката кај Текишински Лозја на улица Скопска, која досега немаше, и така да мислам дека тоа е еден потек кој што ќе биде, ќе има еден благодет и еден бенефит за најмладите, а со тој на сите родители и на нивните роднини и пријатели. Така да мислам дека со една таква донација овој пат успеавме да опфатиме поширок обсек на луѓе и жители на нашата општина, бидејќи досега инвестиравме, односно донировме во медицинскиот центар, во болницата, во основните училишта со таблети, и сега мислам дека беше ред да посветиме внимание на најмладите, посебно сега во ситуација кога имаме ковид пандемија и кога сите други ограничувања се присутни, така да мислам дека на отворено ќе можат слободно да ги користат сите тие реквизити и игралиште кои што го ставаме во употреба. Наков додаде дека донацијата за детското игралиште во градинката на улицата Скопска ќе биде реализирана во најкраток период и наскоро најмладите сограѓани ќе можат да го користат. Исто така, истакна дека бројот на вработените во Amphenol Technology Македонија во моментот изнесува околу 2300, а компанијата е седми најголем извозник во државата. При крај е комплетирањето на новиот производствен објект со површина од 3200 квадратни метри, со најсовремена опрема за која досега се инвестирани 5 милиони евра. На крајот од овие вести, телевизија Канал 8 ќе емитува поширока изјава од обраќањето на Наков. Основниот суд во Кочани в понеделник ќе ги отвори своите врати за граѓаните. Повод за тоа е одбележувањето на Европскиот ден на граѓанска правда, што како практика во Македонија се спроведува веќе 12-та година. Во рамки на активностите планирана е средба и работен состанок со нотарската комора од подрачјето на судот,
а ќе има и посета од ученици од Средното општинско училиште Лјупчо Сантов. Отворениот ден за посета на судот, како што вообичаено се нарекува настанот, ќе им овозможи на граѓаните да дојдат во судската зграда и поблиску да се запознаат со начинот на работа. Ваквата можност ќе ја имаат во периодот на работно време, односно од 9 до 14 часот. При разгледувањето на судската зграда, тие ќе можат да остварат и средби со председателот, судиите и судската администрација, за да се информираат за работењето на судот и за нивните основни права во повеќе области, како што е семејното право, правото на собственост, наследување, договорно право и слично. Реализирањето на отворениот ден е со намера да се обезбеди јавност и транспарентност во работењето на основниот суд во Кочани. Волонтерите од Обштинската организација на Црвен Крст од Кочани се вклучија во одбележувањето на неделата на млади. При тоа цртаа мурал на оградниот зид на булеварот Тодосија Паунов кај атомските згради. Се работи за дел од активности чија цел е промоција и популаризација на хуманоста и солидарноста меѓу младата популација. Мотивот на муралот е да се прикаже антидискриминација на луѓето, односно да се прикажат еднаквите страни на луѓето, дека сите луѓи се еднакви, дека сите луѓи треба да се почитуваат еднакво без разлика на нивната религија, вера, националност. Тоа е темата на муралот со која ние сакаме да ја прикажеме и да ги потикнеме другите луѓи да не ги дискриминираат различностите. И пораката која ќе ја напишеме на муралот исто така гласи убави работи се случуваат кога помагаме. Со тоа сакаме да регрутираме нови волонтери. Секој ќе биде заинтересиран како волонтер да се пријави може кај нас и слободно секој може да волонтира без разлика на која возраст е, може да се вклучи со нас и во активностите кои ние ги извршуваме. Волонтерите од Црвениот Крст во Кочани преку клубот на млади извршуваат и други тековни годишни активности. Исто така се вклучуваат и во одбележувањето на останатите датуми поврзани со хуманоста и помагањето на сите луѓе. Кандидатот за градоначалник на Кочани, Лјупчо Папазов, на пресконференција најави продолжување на изградбата на инфраструктурни објекти на Пониква. Почитувани, Пониква е гордоста на Кочани. На истата ќе изградиме целосна инфраструктура за водоснабдување и одведување на отпадните води. Ќе подготвиме урбанистичка документација за изградба на нови хотелски комплекси. Опремата која ја оставивме, а сега е во очајна состојба, ќе ја подигнеме и ќе ја ставиме во функција на посетителите на Пониква. Ќе изградиме нов ски лифт и нова ски патека. Ќе ги асфалтираме сите пристапни патишта до викенд куките. Викендов ќе се игра осмото коло во првенството на втората фудбалска лига Исток, во кое екипите од Кочани и Виница ќе бидат домакини. Осогово на Никола Мантов ќе го дочека тимот на Кит го од Пехчево, со желба и надеж да ја продолжи добрата игра што ја прикажа во предходното коло на гостувањето против Беласица, кога ги освои трите бода. Реална можност за тоа постои, не само поради предноста на домашниот терен, туку и за да се направи низа од победи што ќе обезбедат помирна пауза по завршувањето на есенската сезона. Се разбира дека тоа нема да биде лесно со оглед што Пехчевци на домашен терен загубија од Виничка Слога, па сега најверојатно ќе се борат за рехабилитација да го вратат загубеното. Тие во моментот имаат 9 бода, еден помалку од Осогово и се наоѓаат на шестата позиција, веднаш зад кочанскиот второлигаш. И Слога 1934 во ова коло ќе игра на домашен терен и ќе го пречека тимот на Кожув од Гевгелија. Слично како и за Осогово, и овој надпревар за домашниот тим ќе биде можност за подобрување на бодовното салдо. Гевгеличани во ова првенство играат слабо, загубиат две средби на домашен терен, а имаат само две победи и два нерешени надпревара, со што се наоѓаат во долниот дел на табелата.
Освојувањето на трите бода пак за виничкиот второлигаш ќе значи задржување на чекорот со победа и Каменица Саса во борбата за врвот. Средбите од осмото коло во втората фудбалска лига се играат в сабота од 14 часот. Имам задоволство денес да им го честитам осмиот роденден на вработените на Amphenol Technology Македонија. Денеска славиме 8 години од нашето постоење, односно од почетокот на производство во Кочани во Македонија, така да мислам дека ова еден убав ден и убав настан. Голема благодарност, не само честити, него голема благодарност до вработените за целокупното залагање и за целокупната нивна самопрегор и посветеност во работењето и лојалност кон компанијата, бидејќи без сето тоа, сигурно дека немаше да биде можно да се воспостави, а и секој успешно да се работи овие 8 години. Мислам дека 8 години се сепак еден добар период во кој што можеме да направиме некој пресек. Ја накратко само би дал некои информации кои што мислам дека се важни да се споделат со вработените, па и со нашата јавност. За цел на одбележување поефикасно на 8 годишниот јубилеј, одлучивме и да донираме средства, односно изградба на детско игралиште во градинката кај Текишински Лозја на улица Скопска, која до сега немаше, и така да мислам дека тоа е еден потек кој што ќе биде, ќе има еден благодет и еден бенефит за најмладите, а со тој на сите родители и на нивните роднини и пријатели. Така да мислам дека со една таква донација овој пат успеавме да опфатиме поширок обсек на луѓе и на жители на нашата општина, бидејќи досега инвестиравме, односно дониравме во медицинскиот центар, во болницата, во основните училишта со таблети, и сега мислам дека беше ред да посветиме внимание на најмладите, посебно сега во ситуација кога имаме ковид пандемија и кога сите други ограничувања се присутни, така да мислам дека на отворено ќе можат слободно да ги користат сите тие реквизити и игралишта кои што го ставаме во употреба. Тоа треба да биде веројатно во најкраток рок привршено и мислам дека ќе може да се користи како што треба. Други информации кои што би сакал да ги споделам со вработените и со јавноста е дека веќе сме на бројка на некои отприлика скоро 2300 вработени и горчум да кажам дека стигнавме за минатата година да бидеме седми најголем извозник во државата, што и не е така мала работа. Мислам дека се тоа параметри кои што заслужуваат респект. Тоа се сигурно повторно резултат на една напорна работа, работа која што дава резултат пред се на сите вработени и на луѓето кои што стоат позади мене, кои што е мојот тим, најблиски соработници, кои што сепак направија, може би, и во некои околности и фанатични активности, за да може да се успее. Знаете дека новата зграда е при крај, односно ја вселуваме веќе, нова опрема имаме таму, тоа се нови 3500 квадратни метри, тоа се нови вработувања и пред се опрема, не било каква, до сега 5 милиона евра инвестирани во само во таа хала во опрема. Опрема која што е најсофистицирана, која што е последен, можам да кажам, крик на технологијата за производство на кабли, каде што имате Comax Omega, каде што имате Clean Room со електростатска заштита, каде што има линија за монтажа и за производство на кабли, која што е едноставно врв на тој дел и на тој сегмент од автомобилската индустрија. Нашите луѓе беа на обуки повеќе од 5 недели, и техничари, и оператори, и инженери, и мислам дека е тоа патот на кој што треба да истраеме. Покрај тоа инвестираме и во машини за латница, софтвер Крео, кој што е за нашите инженери, кој што исто така еден од најмодерните и нај соодветните за оваа намена. Така да инвестициите кои што ги правиме се веќе во софистицирана опрема, во технологија која што е на врвот на технологијата која што се користи во автомобилската индустрија за производство на кабли, ке повторам. Очекувањата за наредниот период се дека ќе продолжиме со тој тренд, да довршиме
инсталацијата на целата опрема со серијско производство. Нормално да се доекипираме во индиректните функции, пред се во проект менеджмент, во инженерскиот кадар, во квалити плани кои што го започнавме предходно, и мислам дека со тоа ќе биде заокружен еден процес во Amphenom Technology Македонија, не само како на самите почетоци што беше само монтажа со поедноставни операции, сега веќе и софистицирана опрема и едноставно ноу-хау, односно знаења и вештини на вработените и на техничкиот персонал на највисоко ниво.